Почитуван претседател, бидејќи бев повикана, најверојатно не ме видовте дека реагирав. Колешке Ванчева, токму во она што вие го говоревте, јас претходно повикав, но најверојатно недоволно сме се разбрале. Значи, говориме за инклузивен процес за подобрување на текстот на законот. Како би се отфрлиле или би го отфрлиле сето политичко влијание? Затоа велиме дека после ова прво читање, најверојатно веднаш би требале да организираме јавна расправа за да ги слушнеме на вистина експертите кои што постојат во Македонија. Па еве, само земете за пример, за да го поедноставам колку во брзање овој закон пропуштил да внесе поимник, кој што од друга страна, согласно регулативата 763/2008, е потребно да има јасно дефинирано во самиот закон термините како што се население, живеење и така натака. Значи, ние апелираме, кога веќе се согласуваме сите, мислам дека доволно е добро и треба да се сослушаме, дека на вистина ни е потребен пописот, но ни е потребен квалитетен закон. Не можам да се согласам, најверојатно сите ние кои што имаме работено подолго време со нашите меѓународни партнери и европски институции, не можам да се согласам дека со ставот, па добро, тоа се препораки. Тоа не е наша стратешка цел. Кога збориме за препораки од меѓународни институции, тоа како треба сериозно да ги размислиме, а нашите домашни проблеми тука апсолутно да си ги средиме, во никој случај не треба да ги занемариме, кога тие доаѓаат токму од нив. Ви благодарам.